Почитувани сограѓани, пресот на градоначалникот на општина Пробиштип и претседател на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз Драган Анастасов во врска со Домот за стари лица претставуваше чист популизам и непознавање на терминологиите и законските норми во здравствената заштита. Градоначалникот треба да одлучи прво зашто ќе го узурпира половина од просторот во здравствениот дом, дали тоа ќе биде геријатриско одделение, како што има напишано во списокот на желби наречен Програма на Социјалдемократски сојуз, или во дом за стари лица, како што изјави вчера. Тоа се потполно две различни нешта, градоначалник. Како прво, како си земавте за право да узурпирате простор изграден од нашите граѓани со парите од местниот самопридонес? Дали отворивте јавна дебата со докторската фела и со вработените во здравствениот дом? На ваков ли начин планирате да го развивате јавното здравство? Дали сте свесни дека правите штета на пациентите со тоа што правите упад во здравствениот дом и го отстапувате просторот на Министерство за труд и социјала? Сте се запрашале ли дали тој простор и воопшто ги исполнува нормите за она за што го планирате? Дали знаете дека со отстапување на овој простор на Министерство за труд и социјала давате можност овој простор да биде пренаменет во се, освен во служба на здравје на граѓаните на нашата општина? Да бидеме на чисто. И ние како политичка партија сме и ја чувствуваме потребата за отварање на дом на стари лица. Нешто кое што и впрочем беше во нашата изборна програма, но не е овде и не во таа установа во која што претходната власт вложи многу. Од реновирање, набавка на опрема, санитетски возила, а најмногу се инвестираше во специјалистички кадри, кадри што за две години се враќаат во функцијата на пациентите. Дали сте се запрашале каде ќе бидат сместени тој медицински персонал и пациентите? Каде ќе го сместите породилиштето со породилната сала и капацитетот за сместување на новороденчињата? Знаете ли дека со ова ја уништивте и последната надеж за отварање на дневна болница која треба да биде формирана со доаѓањето на новите специјалисти? Дали знаете дека пациентите можат да бидат сместени во нашата здравствена установа доколку се работи за помал здравствен проблем? Со ова само се докажува дека планот за живот на Социјалдемократскиот сојуз не е за да се привлечат младите да останат овде, туку напротив да се отселат. За жал, господа од власта, премногу далеку сте од правиот пат. Ако не знаете колку се оддалечивте, граѓаните ќе ви го кажат на наредните избори.